гледачи, како што најавив на самиот почеток, ова утро имаме гостин во студиото. Станува збор за доктор Страхил Газепов, специјалист офталмолог при клиничкиот центар во Штип. Поводот за денешното гостување на докторот е токму она што е најактуелно во овој период од годината. Тоа се очните алергии со кои се соочуваат голем број пациенти во ова годишно време. Добро утро, докторе, и добро дојдовте во рано наутро. Благодарам за поканата. Мене ми е секој пат мило кога имам време да ги споделам најновите информации и сознание од нашата област со вашите гледачи. Така, ви благодарам што ја прифативте нашата покана и покрај исполнетото ваше време успеавте да дојдете овде. Па јас се надевам дека пациентите малце ќе ни простат, бидејќи ние сме врзани со мој термин, со стрикни рокови, но еве, има нешто поради што малце и ќе каснеме. Да. Така, причината поради која сте овде веќе ја кажав, еве за почеток кажете ни дали е зголемен бројот на пациенти со очни алергии. Да. Секоја година, значи по и ова година нема исклучок, со будењето на природата, со почетокот на пролетта, доаѓа до зголемен број на алергени во воздухот. Так. И нормално дека нашите очи се први кои имат контакт со тие алергени и заедно со целиот организам, нели, кај луѓе кои се атопични, односно, за да бидам поесен за вашите гледачи, значи кои се осетливи, значи, на алергени, сензибилизирани од претходно, значи почнуваат да ги добиваат првите симптоми. Значи први нудар се дишните патишта и очите. Така да симптомите кои најчесто се јавуваат, значи почнува со сува кашлица, со гребење, со задебелени усни во грлото, односно доаѓа до зацрвенување на очите, кога зборуваме за очите, со зголемено солзење, значи до појава на епифора, потоа доаѓа до чувство на песок во очите, така го пациентите манифестираат, нели, тоа се тешки капаци со кемоза, отечени. Сето тоа го нарушува комодитетот при самото гледање, имат потреба да ги трлат очите, тоа дополнително ги зголемува тегобите кои ги имат. И тоа доаѓа до една, ако не се, нели, лекува, ако не се тоа навремено интервенира, доаѓа до една тешка ситуација во која практично е неподносливо да функционира, да гледа пациентот. И во една таква ситуација се јавуваат пациентите кај доктор, зборам кај луѓе кои првпат добиваат алергија. За среќа, ние веќе неколку години имаме успешна терапија и повеќето, да не кажам скоро сите наши пациенти, си го знаат периодо на алергија, и они само со појавата на првите симптоми, одма веднаш доаѓаат во нашата амбуланта и си взимат редовната терапија и практично не доаѓа до развивање на таква клиничка слика, и во денешно време практично и немаме пациент со една таква клиничка слика, како што ви опишав, бидејќи во самиот почеток, на самиот старт, ние успееме да ја даваме терапијата, имаме сега, значи, располагаме со многу модерна терапија која селективно делува само на очите. Со најновите откритија е ке докажено дека рецепторите за алергени кои ги имаме во дишните патишта и во очите се различни. Так. Едните се, значи, се крстени алфа, другите бета, и практично лековите кои делуваат на дишните патишта, во исто време не делуваат и на носо, не делуваат на очите и обратно. Тоа е сознание откриено пред 4-5 години, од кога имаме еден современ препарат на компанијата Алкон, станува збор за американски препарат, кој многу успешно, значи, ја лекува алергијата, очната алергија, практично ги смирува симптомите кај луѓето, и еве веќе 4-5 години практично тие луѓе што имаат алергија и немаат тегоби, немаат симптоми, немаат, нели, нарушување на нивниот нормален живот, нивниот комодитет, или да кажеме да отсутствуваат од работа или од секојдневните обврски. Практично не само луѓето, и државата веќе нема загуби заради боледување и слично. Так. Еве, според долгогодишното искуство кое го имате, дали постои тенденција на зголемување на пациентите со очни алергии? Да. Значи, ова е обшта тенденција за зголемување на сите алергии воопшто. Луѓето се повеќе стануваат сензитивни,
Во моменту се истражува или, кои се причините за една таквата работа, но перманентното излажување на, на нови да кажа, ситуации кои, ги, кои предизвик на човештвото, да кажем климатските промени, кои се на глобално ниво, озонските дупки, појавата на, на зрачење кои го имавме како последица на некои војни действија. И сите тие, да кажеме, фактори, иако не е докажано, значи влијат врз човечкиот организам да биде повеќе или полесно да се сензибилизира. Во исто време, се повеќе и повеќе сме писати дека имаме многу хибридни растенија, нови, кои се или со генетска модификација добиени, тоа се исто така, значи, нови алергени кои ги имаме во, во природата, кои исто така, значи, организмот наш реагира на, на таквата една состојба, на таквите алергени и алергијата е нормален одговор на, на така зголемен број на алергени во природата. Кога сме веќе кај зголемениот број, морам да напоменам да офталмолозите на се погласно дебатират на сите форуми и, и конгреси на кои аз често одам, да имаме една појава сега на нов, на нов ентитет, на една нова симптоматологија, на едни нови тегови симптоми кај нашите пациенти, така наречена урбана алергија. Тоа не станува збор за класична алергија или реакцијски одговор, како што е, да кажеме, кај нормалната алергија, но главна причина за таквите симптоми и тегоби кои се многу исти како алергијата е во градските средини издувните гасови од автомобилите и сагите од асфалтот, посебно во летно време, во летно време, да, PM10 честичките кои ги имаме се почесто во воздухот, практично они многу иритативно делуваат на, на нашите очи и дават една симптоматологија многу слична, да не кажам идентична како и симптоматологите која дава алергијата, но тоа не е предизвикано како алергија од внатре, значи не е тоа една хистаминска реакција, него станува збор за надворешен контакт на нашите очи со чест, нели, да, секојдневен контакт, нели, нонстоп контакт со тие честички, кои исто така, да кажем, ево сега, мислам дека на наредните конгреси ќе се стави некоја диагноза како име и ќе се внесе во, во регистарот на, да кажеме, на, на болести со кои ние треба да се, нели, справуваме кај нашите пациенти. Така, како би ја дефинирале очната алергија? Знаете, во самиот човечкиот организам знае да реагира на повеќе начини, да, да реагира на антигени, на разни антигени, на најстрашната форма е анафилакса, нели, тоа сите имаме слушното дека, нели, може да бие шок, анафилактичен шок, тоа најчесто се добиваше порано од пеницилинот или од некои други лекови, но исто така може да се добие од дубот на пчела, може да се добие, да кажем, од некоја храна која се јаде во поголеми количини, но, да кажеме, апликацијата на лекови беше причина број еден. И дури имавме ние ситуација да и со сите, со сите услови, со целата терапија која ни стои на располагање, поново опишено е во литературата дека може не, на 100.000 луѓе еден и да го загуби животот, нели? Да не можеме да, да успееме и да го спасеме при таква една фуминантна, јака форма на анафилакса, кај шо доаѓа да не шоково состои во организмот. За среќа, значи, очната алергија нема, не дава таква, таква форма, станува збор, значи, за површни промени, кои практично не ни влијаат на организмот. За разлика од дишните патишта, кај што имаме отежното дишење и кај што тоа сериозно влијае врз здравјето на организмот, кај очната алергија немаме системски промени, значи промените се само на очите, и тоа ги спомнав да не се повторуваме најчестите симптоми. И со користењето на, на капкички терапија, и тоа морам да кажам дека капките се многу комфорни, заради тоа што прво не предизвикува никаква болка во очите, второ може долготрајно да се користат и до 6 месеци, значи без да прават проблем на нашите очи, бидејќи знаете и прекомерно примање на лекови не е, не е добро за организмот. Значи овие капки можат и повеќе од 6 месеци да се, да се користат, практично за цело време додека имаме експозиција на алергените. Знаете, има луѓе кои се на, на сега на трава, на полен, и сега дека сега цветат дрвата од почетокот на, да кажеме, втората половина на март, па се до мај, јуни, тоа се неколку месеци луѓето се енормно тие изложени.
и практично цело време мора да ја примат терапијата. Тока и терапијата треба и има и други мерки со кои они можат да си помогнат. Значи, тоа е често мијањето на очите со вода. На тој начин значи, механички успеват да, нели, да ги оттргнат алергените од очите. Второ е, да кажеме, користење на вештачки солзи, кои со така имат функција на промивање на алергените и острнување од конјуктивата на очите. На тој начин, значи, и механички си помагаме да се тоа отстрани. И, да кажеме, трето е носење на наочари, заштитни наочари. Кривовите кои имат диоптера, тоа може да биде диоптерски наочари. Зборам да можат во исто време и да си гледат и да имат заштита. Така. Тие што немаат диоптера, за надворе поважувам да користат сончева наочара. Кај што да кажеме, исто и на механички начин, посебно граѓаните ушти, бидејќи ние сме воздушна бања, кај нас така. Има често има ветер и ветер ги носи алергените на сите страни и пожелно е да се носи заштита на очите, сепак без разлика што тоа не ни го 100% штити окото, сепак во голем дел спречува да се налепат алергените за нашето око. Така. Колку видови на алергии постојат, докторе? Пред малку зборував, значи постојат во медицината постојат 4 типа на алергии, значи од ран, среден, закаснен тип. Тоа е цела наука. Значи, во природата постојат милиарда антигени, во гени, кои имат, значи, кои делуваат на, односно, секој протеин практично е, кој делува врз, знаешот, организам и нормално дека нашиот организам ствара имун одговор према тие. Битно е да се каже дека прво треба да имаме контакт со тај некој нели алерген. Така. Па, значи, првата или примерната реакција на организмот е 2 недели, околу 15 дена, во кој период организмот ствара, го препознава и го активира својот имун систем и ствара антитела против тај протеин, односно против тај алерген. И на тој начин ствара антитела кои ќе реагираат со тај антиген. Реакцијата на нашите антитела со тај алерген знае да биде бурна понекогаш и ослободува медиатори на воспаление, посебно хистамино, кои, да кажеме, не ги прави теговите во организмот главно. И на тој начин сега ние, значи со лекови, делуваме така да спречуваме да се ослободува тие медиатори на воспаление, да се ослободува хистамината од клетките, односно со лековите ги блокираме тие рецептори, так. За да не дојде до значи, спојување на таа комбинација и ослободување на хистамина. Значи, секој, да кажеме, алерген и не е штетен за организмот, но некој организмот ги препознава како страни и реагира на нив. Така да, со новата генерација на лекови, успеваме да ги спречиме сите симптоми, сите тегоби кои ги имат пациентите и да им го вратиме нормалниот живот, како и без алергијата. На тој начин, значи, имаме една комоција кај нашите пациенти, едно задоволство и така. Значи, само им треба едно присуство во нашите амбуланти, кај луѓе кои траат подолго време, значи треба да правиме контрола на 2 до 3 недели. Така. Имаме и пациенти, морам исто така да се каже, кои се алергични на собна прашина, кои 365 дена во годината се изложени, така да тие луѓе често доаѓаат кај нас во нашите амбуланти, но ние си ги знаеме тие пациенти, тоа се наши стални пациенти и кај нив иако трае терапијата практично цела година, успеваме да сепак има мели периоди на подсмирување на самите тегоби и мислам дека и кај тие пациенти успеваме нели да го решиме проблемот. Така. Која е најризичната група која страда од очни алергии? Па мислам дека кога станува збор за алергиите и нема некоја посебна ризична група, така. Следејќи ги нашите пациенти, значи имаме и деца кај кои имаме алергиски проблеми, посебно во школската возраст, така. Во школската возраст, да. Пред малку реков дека прво треба да имаме контакт еднаш со алергено, па да се сензибилизираме ние, па тек вториот контакт не се појавуваат теговите. Така. Значи децата во најраната возраст ги имаат тие контакти со алергените и потоа, значи во подоснежната возраст доаѓа до таа реакција на алергиска реакција.
Јако морам да кажам дека сепак возрастната популација некако е највеќе зафатена сега од новите алергии. Не можам да ги издвојам пол машки и женски, мислам дека и двата пола се подеднакво се зафатени. Јако, да кажем, имаме многу пациенти од женскиот пол кои заради користењето на шминките често знаат да си го иритират окото и мислат дека имаат алергија и се јават во нашите амбуланти, еве имам алергија, докторе, но сепак таму станува збор за една иритација од шминките, да, или да кажеме лесна повреда при нанесувањето на самата шминка, која поминува обично безболно, но со теко на времето, бидејќи е нарушен интегритетот на здравје, интегритетот на конјунктивата, доаѓа до појава на инфекција и нели со сите тие тегоби со црвенило, болка, нели, солзење. Но првата реакција имам алергија. Но таму не станува збор за алергија, станува збор за иритација или евентуално за воспалење од друг тип. Да. Симптомите веќе ги споменавте. Еве, доколку нашите граѓани почувствуваат некои од симптомите, веднаш треба да се обратат кај вас. Доколку не го сторат тоа, кои се можните компликации? Па ова сакам да напоменам. Терапијата за алергија е 100% покриена од Фондот за здравствено осигурување. Значи, лековите се на товар на фондот. Популарно меѓуловието на картонче, нели така, на нашите пациенти го кажуваат. Значи, со минимална партиципација, иако се тоа скапи лекови, ги добиват во аптеките. Значи, единствено што треба е што порано, значи, да не чекат денови за да или да се лекуват со бабини лекови. Имаме и така, се уште, за жал, имаме, пред некој ден имавме со мајчино млеко, тоа мислам најстрого ќе забрането. Јас цело време апелираме ние до нашите пациенти да не стават никакви други лекови, посебно не млеко од било каков карактер во очите. И значи терапиите се бесплатни практично, единствено што е треба да дојдат во нашите амбуланти. Во клиничката болница ние во Штип имаме практично три амбуланти, две во здравниот дом, една работи секојдневно во болница. И ни еден пациент не е вратен. Ево и да нема упут и да нема, значи тоа се постанува збор за една похитна работа. Значи било кој да се јави во нешта амбуланти нема да биде вратен и без упут, само да не користат наредни лекови за да дојдат што по-брзо, да можеме да дајме терапијата и со тоа да се реши проблемот кај нив. Така, еве и еден апел до нашите гледачи, кој е најдобриот начин за превенција? Дали постои воопшто таков начин? Дали може организмот сам да се одбрани? Значи, превенцијата е кај луѓе кои знаат на што се алергични да не се експонират. Да кажеме, ако се некои на трева алергични, треба овој период да избегават одење у природа. Така. Значи, да седат повеќе дома, за жал. Значи, јако сега, чим дојде пролетите, сите сакаме да одеме у природа. Да, нормално, зимото не држи дома, но за таквите луѓе тоа е, да кажеме, страшно лоша работа, значи да не кажам опасност, смртна опасност, бидејќи не само алергијата кај очите, може да се разбуди некоја друга алергија која знае да направи и посериозни проблеми, најсериозни проблеми гушењето, кај што да кажеме, може и да направи неким да или тоа не е мој сегмент, мој дел, но може да направи сериозни проблеми врз здравјето. Значи одбегнувањето на познатите алергени е најдобра заштита, подобро од било кој лек. Значи, на клиниката за пулмологија во Скопје, па и некои наши сега помали тука лаборатории, може да се испитат повеќе алергени, а на клиниката ги имат буквално сите тестови за сите можни алергени. И кај тие луѓе кои почесто нели, имат тегоби од таков тип, треба да си го диагностицират алергено на кој се они алергични и да се избегнува. Значи, кај него луѓе знае да биде алергија на волна, а сите има дома јамболи. Значи, тоа перманентно им ги дразни очите. Значи, едноставно треба да бидат луѓето сами детективи на тоа дали се нели, станува збор на некој нов прашек што им предизвикува алергија или некој познат алерген, но таму кај што не може, најдобро е да се испита во лабораторија, да се точно подреди и на тој начин ќе се избегнува контакт со
алергенот. Чим немаме контакт, немаме ни реакција. Значи, тоа е најдобрата одбрана, но сепак некаде не може да се, значи, кукнета прашина или полените, да, не може некој седе само дома, мора да оди на работа, нели, да се движи во општеството, така да. Има некои работи кои не може да се избегнат, но таму кај што може, е превентивно најдобро да се избегне контакт со алергенот. Така, дали нашите граѓани само иницијативно сакаат да направат алерготестови? Да, да, мислам дека тоа е позитивен тренд. Так. Затоа, значи, многу имат влијание и матичните лекари, они мислам дека во нивните програми имат ги упатуваат пациентите на едно од целите им е и тоа, нали, рано откривање и детектирање на алергените. Така да и кај педиатрите кои се матични, зборам, и кај колегите кои се матични лекари кај возрастните, мислам дека се работи перманентно на тоа и тоа е за пофалба, ја користам прилика да ги им дадам и признание, да, дека, нали, со упатувањето на луѓето да си направат алерготестови, еден голем дел е решено та проблематика. Инаку морам дока да напоменам дека и покрај сите испитувања, тестови, кај некои пациенти не можеме да најдеме кој е точниот алерген и таквите се ставени у графата непознат алерген, но сепак и тоа е битно за да знаеме дека, да кажем, и таквите луѓе треба да имат можеби терапија дома, да делуваат одма, да им се дадат совети како други превентивни мерки, да кажеме, да ги преземат, да не дојде до појава на несакани ефекти од алергијата. Така. Докторе, знаеме дека Штипската болница располага со доста современа апаратура, се извинувам. Исто така, неколку ваши доктори беа на специализација во странство, но имавте и доктори кои што овде дојдоа од странство, поточно за да ги обучуваат нашите доктори. Што е она што е следно? Дали постои некој новитет? Да. Значи, во развојните планови на болниците имаме два сегмента, кај што сакаме да направиме еден исчекор напред. Првиот сегмент е кој е по одамнешна желба, нали, за нас, тоа е, значи, усвојувањето на операциите на задниот сегмент на окото. Така. За витеректомија, уште тоа стана, нали, од оперативниот дел кој се работи во сите модерни клиники да почнеме да го работиме тука. Морам да кажам дека технички, практично и да немаме некои посериозни проблеми, но останува збор за кадровски персонално. Еден колега нас не замена во војната болница, значи млад колега кој требаше исто така да работи на порето. Знаете, кадр се ствара малку потешко. Од ова година специализацијата офтомологија е 5 години, баш заради тоа што има многу нови предизвици. Така. Еве, почнаа веќе и специализациите науката, веќе имаме нашето одделение, имам кај мене двајца специализанти на кои сум и ментор. И мислам дека како мине времето, ќе треба да се зголеми бројката. Знаете, без кадар нема, и целата најдобрата опрема ќе биде, ќе биде залудно. Да. А вториот сегмент кај што сакаме да направиме продор, тоа е, јас интензивно сум во разговори со Министерството за здравство или со донатори, да набавиме еден апарат ОСИТИ, значи тоа е окуларна кохерентна томографија, но окото, практично тоа е врв сега во светот, кај што можеме да, самиот збор кажува томографија на око, кај што можеме да ја снимаме неинвазивно ретината, задниот дел од окото, да ги видиме сите 10 слоја на ретината и да ги видиме сите тие промени кои настануваат, да кажеме, во самата ретина или под ретината, во хоридалниот дел, со новата сега опрема. Значи, имате едно фрат Тритон, кој се вика на компанијата Топком, која се моментално врв у светот. Тако се уште нема во Македонија, но се надам дека ние ќе бидеме први во Штип. Преговараме. Значи, на тај начин, сите луѓе кои имат диабет, сите луѓе кои имат, да кажеме, облаци на ретина, или сите имат кои имат проблеми на задниот дел од окото, ќе можеме рано да ја диагностицираме. Знаете, сега по ново трета причина за слепило во светот е макуларната дегенерација. Така. И тоа е баш, нели, старачки тип на дегенерација, кај што единствено со овој апарат можеме точно да ја диагностицираме дали е сувава, дали е влажна форма, дали да дадеме терапија, терапијата помага, значи таму кај што има ефект, но исто така, ние имаме и од пред некој време имаме и лацер за фотопроизводство,
коагулација, да кажеме, ке луѓето кои имаат диабет за ласерирање на окото, со овој апарат ке можеме него веднаш да го ставиме во функција, бидејќи без томографија на окото, без една флуоресцентска ангиографија, многу е неблагодарно да се ласерира, бидејќи може да се направи некоја грешка, да се некој дел кој е здрав да се кисласерира. Така да, тај дел околу диагностиката и инвазивната терапија, кај луѓето со диабет и други промени задниот дел, мислам дека ќе направиме еден исчекор напред и очекувам дека во брзо време ќе ни се одговори позитивно за набавка на тај апарат и на тај начин ќе заокружиме да станеме клиника за очни болести Штип. Так. А не очно поделение при клиничка болница Штип. Так. Докторе, навистина сте една ризница од која што можат да се слушнат толку многу убави работи. Јас верувам дека ќе поразговараме на уште многу интересни теми кои нашите граѓани секако ги интересира она пред се за очите што сакаат да го слушнат. Ви благодарам за денешното гостување. Фала ви за поканата. Јас сум спремен во секој момент кога вие ќе посакате или кога ние ќе имаме информација да ја споделиме со граѓаните. Во исто време, да кажеме, сакаме и да ве поканаме на нашето поделение, да дојдете за да ги снимате целата таа нова опрема, апаратура, начинот како се тоа изведува. Кај нас практично е една река од пациенти. Сега имаме голема бројка на пациенти и се надевам дека со новата зграда, која сега веќе помина, веќе старата зграда, на општо задоволство на сите нас кои ние ќе работиме таму во таа зграда, значи ќе имаме нови и модерни услови за работа, кај што, да кажеме, веќе нема да ги има тие турканици, многу пати ка знати и тројца луѓе да се прегледуваат у исто време во амбулантата. Ние знаеме дека е нерушена приватност, дека тоа е сепак прегледно. Тоа е се со желба да им се помогне на повеќе пациенти, да се прегледат повеќе луѓе, да бидат услужени повеќе наши граѓани. Условите се тие, не? Така да, јас се надевам дека и за тие некои работи малци ќе ни простат пациентите. Но со новата зграда имаме нови, по-модерни услови, кај што да кажеме, секој ќе има свој кабинет за секој апарат и нема да има турканици, како што имаме сега. Се надевам дека ќе имаме и повеќе колеги. Така. Јас верувам во тоа дека ќе биде наскоро. Ви благодарам уште еднаш, докторе, за денешното гостување. Се надевам дека повторно ќе поразговараме. Хвала. Почитувани гледачи, се надевам дека успеавте да дознаете нешто корисно од темава која што е актуелна. А токму денес на оваа тема поразговаравме со доктор Страхил Газепов, специјалист офталмолог при клиничкиот центар во Штип. Се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и да ви пренесеме неколку корисни информации и совети кои што ги добивме од докторот. Останете на оваа фреквенција, продолжуваме понатаму со Рано наутро.